Почитувани, добро ни дојдовте во попладневната емисија на Канал 8. Наши вечерашни гости се членовите на бендот што постои веќе 20 години. Зад себе има пет албуми, издадено и снимено пет албуми, исто толку синглови и неколку видео промотивни песни. Добро ни дојдовте во студиото за прв пат на Канал 8. Добро нашли. Само да кажам, Teddy Lion Selection го сочинуваат Тодор Василев, или познат како Теди Лајон. Јас. Така, лидер на бендот, свири на гитара и е вокал во групата, но и продуцент. Да. Значи, се во групата. Добро, Ирена Бишкуповек или Ирена Морена. Така те знаат гледачите наши, свири на тапани и е главен вокал во групата. Сања Назик или Санчи де Уна, свири на клавијатура и вокал. И Џорџе Губиќ, познат како Џолито Чупито. Добро ни дојдовте повторно во студиото, ќе се забавуваме, ќе ги забавуваме нашите гледачи, ќе слушнеме музика и од вас, но еве, ќе почнеме со првиот и најглавен член во групата, или не помалку важен. Да. Така, единствен бенд, ќе кажам, од просториите на бивша Југославија, што има добиено златна плоча за Европска дискографска куќа. Тоа е, само ќе ги прочитам, MCP Records, Koch Records, VM Music и Eurotrend Music. Да објасниме повеќе, повелете. Така, значи, еден своеврстен раритет, имаме таа чест и привилегија, то први го направивме, ќе има сигурно и други, али ние бевме први. Снимивме со латино музика прво еден CD, им се свиѓаше на MCP Records и тие го издадоа и видоа дека тоа добро оди, па направиме уште еден, уште еден, така едно пет. Ни дадоа златна плоча затоа што официјално продадени преку 15.000 CD-ја, денешно време е као тоа некој лимит за златна плоча, али бидејќи тие продадоа преку 120.000 и напишаа 15.000, официјално пише дека као толку е, а јас стварно поносен сум дека преку 120.000 CD-ја продадоа, и тоа во денешно време е стварно тешко, дека сите веќе скидаат музика од интернет и никој скоро и не купува. Така да тоа е еден голем успех за нас. Ние ги направивме сите тие CD-ња на страни јазици, значи шпањолски и енглески, тоа се латино песни, на секој CD имаме барем две, три или четири наши ауторски песни, другите се обработки од некои карибски песни или од некои бендови што некои хитови имале, па ние ги свириме во некоја наша варијанта. И можам да кажам дека многу луѓето ги сакаат тој стил на како ние ги свириме, значи на аранжирање, на обработка. И сега ќе видиме понатаму, се надевам дека и другите ќе бидат така успешни. Така. Teddy Lion Selection. Името е според тебе, Теди Лајон. Да. Те најавив како Теди Лајон. Да, значи моето право име е Тодор Василев. Да, како што кажа, да. Во Македонија, кога си Тодор, или си Тоша, или си Тошко. Само да споменеме дека си од Виница и посебно ви е драго на сите кога настапувате тука во источниот дел од Македонија. Од Виница сум роден, али пораснат у Кочани, така да Кочани ми е исто као роден град и многу си го сакам исто. Значи, Теди Лајон, зашто во хороскоп сум лав и кога требавме да ставиме псевдоним да биде поевропски, значи поприхватлив за луѓе кај што ќе свириме, да не ме изговарат као Тодор Василев или што знам како, да им звучи руски, македонски, чудно малку, на нив тоа така им изгледа. И ми од агенцијава таа една секретарка предложи Теди, пошто Тодор Ван или Теодор, као Теодор Рузвелт, Теди го викале, Теди така ми вика веќе мене. И вика: „Ти, пошто си лав, ќе те ставиме Лајон, Теди Лајон“, и така остана името на групата Teddy Lion Selection, затоа што тој е мој одабир на музичари, селекција, што ја сум ги избрал да работат во тој проект. И целото име дојде Teddy Lion Selection, Теди Лавља селекција. Да. Добро, и сите имате и прекари, односно називи, да, по кои ве познаваат. Ирина Морена, на пример. Кажи зашто. Да. Зашто? Па ето, зато што сам, ја, мало чу ја хрватски, па мало чу македонски. Добро. Јер ипак сам и македонска снаха, па учим македонски. Али ево, ћу одговорит на хрватски, зато што сам, ето, мало црња, некад је била још црња, pa je onda njemu jednostavno došlo tako, eto, Morena, Irena Morena, pa paše na španjolskom kao crnka. Morena i crnka. I tako je ispao taj naziv Irena Morena. Така. Ирена, настапувате во Кочани безброј пати, можам да кажам дека и еве на деновите на Кочанскиот ориз, можам да кажам дека граѓаните на Кочани се воодушевени од вашиот настап на Жетварската убавица. Се претставивте со прекрасни песни таму, ќе слушнеме и дел од нив. Да. Кои песни ги свиравте таму? Тамо свиревме, значи, сега малку ќе обрнем. На македонски сега? На македонски ќе обрнем малку. На дијалект. На дијалект, да. Добро. Тамо свиревме малку, значи, латино песми од Воларе, Марина, што се многу познати. Те јас пеав една опера од Карузо, многу позната. Видев дека стварно луѓето многу паѓа на тоа и стварно им се многу свиѓа и ко шетам по РДМ. Така, така, ме зауставуваат и: „Оа, беше убаво, беше убаво, беше убаво.“ И така, те на мене ми многу мило тука што доваѓаме со години и секој пат кажеме: „Шо повише не доваѓаме, баш ми се доваѓа, баш ми се оде во Македонија.“ И стварно некако случувам се многу убаво тука. Од луѓето па. Освен концертите, мора да споменеме дека го и направивте традиционалниот ајвар, така ли? Бевте зафатени околу ајварот? Да, тоа ми е втор пат да го правам. И многу ми е мило што научив тоа, да бидем еден дел на таа традиционална некоја соработка тука што се прае. Од ко зна, од кога. Да. Да. Добро, многу настапи ќе споменам кои поминаа во оваа година, па и претходната, настап во Хамбург, Германија, Утрехт, Холандија, Виена, Австрија, Шибеник, Хрватска и три точки. Така, значи, да, многу. Многу, да. Да, да споменеме дел од нив, кои ви се најдраги, можеби сите, голем број на публика, латиноамерикански песни и така натаму. Па, сите настапи си имаат посебна драж, чар, како се вика, магија. Значи, кога свириш у Германија е на свој начин убаво, у Холандија е на свој начин убаво. Ве прифаќа публиката, да, да, секоја публика која спомена. Значи, што сакам да истакнам, значи, ние кога свириме, многу групи одат и свират, викат свириме во Холандија, во Германија, во Америка, во вамо таму. Но тие групи веќином, скоро сите, од тука, значи, од овие краеви, кога свират таму, тие свират на наши луѓе, кога оди, рецимо, на концерт у Австралија, у Америка или у Германија, свири у клубови или у дискотеки кај што се наши луѓе. Значи, тој у ствари си свири како дома, само е физички преместен 1000 километри негде и кога ќе се врати, вика: „Е, беше на турнеја у Германија, направи лом.“ Да, за нашите луѓе. Да. А кај нас е тоа друго. Ние кога свириме надвор, ние не свириме на наши луѓе, ние свириме на страни луѓе. Значи, во Германија свириме на Германци, во Холандија на Холанѓани, во Норвешка на Норвежани, у Шпањолска свириме Шпањолци и цела Европа која се сјатува таму. Значи, многу потешко и многу позахтевно да се свири така, отколку да одиш веќе најавен каде што си звезда, кај луѓе кои веќе те очекуваат. Да. И нашите настапи се многу потешки, позахтевни, али ние ги работиме со срце и стварно уживаме во нив, така да луѓето стално се одушевуваат, како што рече ти, драго, мислам, стварно ни е многу драго и мило што у Кочани вака убаво ни прифатија. Отприлike така сите наши настапи завршуваат секаде, затоа што со години имаме стекнато искуство, а и збориме јазици, така да луѓево не доживуваат одлично секаде. Значи, да, правиме бенд кој што постои 20 години, да, несомнено, да, вакво нешто, да. А Сања, ви е нов член во групата, така? Најмлад и најубав. Добро, како, прв пат си во Македонија, така? Да, први пат. Како се допаѓа во Кочани, во градот на оризот? Јако добро. Да. Како поминуваш, како дојде до соработката со Teddy Lion Selection? Како сум те нашол и како сме почели сурадња? Ево, ја, она хоче да ја то кажем, јас сам мало стиди. Ние имавме порано, значи, едно-две девојчиња кои исто свиреа и уште една која и ден денес понекогаш свири со нас, Илија, само на жалост не можеше да дојде. И ни требаше уште една. И ние случајно со Ирена отидовме во град и ја приметивме Сања, мајка и се знаеме, малку муабет ваму таму, и слушнавме дека она свирела флаута, дека малку учи клавир, и мене тоа ме заинтересира дека ми требаше уште една девојка. Во моментот и предложив дали сака, она сакаше, мислам, прифати, и почнавме да вежбаме, пробавме скоро година дена заедно и веќе, ево, 2 години свири со нас. Како прекрасна изведба беше исто така на деновите на Кочанскиот ориз, на Житарската убавица. Кога сме веќе кај Житарската убавица, можеме и да слушнеме дел од вашата изведба таму. Може. Sabes que te quiero. Si no te tengo yo a mirando, ah, niña mía, no te vayas. Marina, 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 contigo me tengo casar. Marina, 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 contigo me tengo casar. Hace mucho tiempo que la quiero, pero no la tengo a mi lado. Niña, dime a mí si tú me quieres, porque niña, viste, yo te tengo. Hace mucho tiempo que te quiero, pero no la tengo a mi lado. Niña, dime a mí si tú me quieres, porque yo me amo vuelvo loco. Marina, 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 contigo me tengo casar. Marina, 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 contigo me tengo casar. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo, no me digas que me quieres, porque me digo yo. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo, no digas que tú me quieres, porque me digo yo. La verdad. Ay, Cholito, a ver. Dime ya si tú me quieres. Así, a ver. Ah, no me digas, yo me voy. Porque yo te quiero a mí. Marina, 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 contigo me tengo casar. Marina, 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 contigo me tengo casar. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo. No me digas que me quieres, porque me veo yo. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo. No digas que tú me quieres, porque me veo yo. Marina, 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 contigo me tengo casar. Marina, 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 contigo me tengo casar. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo, no me digas que me quieres, que me veo yo. Hace mucho tiempo que te estoy queriendo, no digas que tú me quieres, porque me veo yo, porque me veo yo, porque me veo yo, porque me veo yo. Благодарам, благодарам. luccicà e te tira forte il vento, sono vecchie terrazze davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, e poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai. E una catena ormai che scioglie il sangue dint' 'e vene assai. Vide le luci in mezzo al mare, pensa alla notte là in America, ma erano solo le lampade, la bianca scia di un'elica. Senti il dolore nella musica, s'alzò dal pianoforte. Ma quando vide la luna uscire da una nuvola, gli si precipitò già che la morte. Guardò negli occhi la ragazza, quegli verdi come il mare. E poi all'improvviso uscì una lacrima e lui credette di affogare. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai. E una catena ormai che scioglie il sangue dint' 'e vene assai. La potenza della lirica, dove ogni dramma è un falso, che con un po' di trucco, con la mimica, sai, puoi anche diventare un altro. Così, così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia di un'elica. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai. E una catena ormai che scioglie il sangue dint' 'e vene assai. Te voglio bene assai, ma tanto, ma tanto bene assai. E una catena ormai che scioglie il sangue dint' 'e vene assai, dint' 'e vene assai. Hvala. Hvala puno. Почитувани, верувам дека уживате со Канал 8 и со нашите гости, Teddy Lion Selection. Продолжуваме со разговор, со муабет, како што ќе каже Ирена на дијалект. Да, само кажете ми дека имате настапи, односно и снимање со познати ВИП луѓе. Повеќе ќе објасниш. Значи, во нашата кариера многу пати ни се дешаваше да свириме тие гала вечери за познати ВИП персони или луѓе. И сега само да не давим многу, ќе наброам неколку. Значи, сме свиреле на Ники Лауда, на компанијава Алауда Airlines, он има тие авиокомпанија, неколку гала вечери, добри сме с човеков, стално со нас, он баш лично не покануваше. Сме свиреле на Шварценегер, кога беше у Кицбюел, пошто тој е германец, нели, на неговите приватни тие парти неколку. Хилари Клинтон пред 10 години, кога беше уште мажот и, нели, Бил Клинтон претседател, повеќе од 10 години, сега не знам точно колку, она исто идеше само да анимира луѓе по цел свет и на нејни партии сме свирали. Сме свирали доста за познати луѓе од спортската бранша, значи на фудбалери познати, кои имале Борусија Дортмунд, не знам, парти, па не викале. И така, значи, на многу, многу познати луѓе и на многу компании, значи, да не ги спомнам. Од Philips, Sony, кај оние тие за што се, за фарби, за коси, Адак. Значи, во главном на многу, многу така познати компании и луѓе. И тоа е едно големо, богато искуство за нас и еден рејтинг што стварно у референците многу има своја тежина, значи, кога не гледаат луѓе кај сме. И понатаму ќе соработувате со Да, сигурно, сигурно. Да. Сања, ти се допадна ли кочанскиот ориз, го проба ли? Да, јесам, јако ми се допало. Да. Дали можеби и учествуваше во подготовка на некој јадење од ориз? Не сум разумела. Дали си, да, дали си можда и била присутна негде каде неко радио рижу, рецимо, или ајвар или нешто? Ајвар, да, рижу нисам. Да. Ајвар, она е помагала, она е доста. Во изработката на ајвар. Да, да, да. Добро. Ирена, останувате уште една недела тука, ќе се снимаат спотови, така? Ќе снимеме еден спот, да. Можда и два, али еден сигурно. Да, еден сигурно, да. Да. Пред да проговориме за спотовите, сакам да споменам дека имате соработка одамна, значи, колку што и постои бендот, со Ванчо и Љупчо Теодосиеви. Да. Да, тоа се наши пријатели од детството што свиравме заедно. И сега на поголеми настапи, концерти, гала вечери доваѓаат како појачување. Можевме и да ги видиме на снимките за сите оние кои ја пропуштиле. Да, сигурно, сигурно. Ванчо Теодосиев, Вацо познат, он свири бубањ, second drums, како викаме ние. И Бубе Љупчо, он свири бас гитара. Гитара, така. Така да на големите концерти тие ни се стално гости и на евенти кога одиме вани, често доаѓаат со нас. Имате и други членови, кажавте, кои не можеше да дојде, да. Има уште Силвија, Силвија Рожа, она не можеше да дојде. И имаме уште еден пријател што он е малку постар, свири перкусиони понекогаш, господин Штеф, ние го викаме така, ама тој исто не можеше да дојде. Значи, ние ако имаме големи настапи, свириме осум, девет луѓе на бина, кога се помали свириме пет, четири, шест, така се прилагодуваме. Зависи од бината, зависи од атмосферата, така. Да, да. Ирена, дали е доста напорно ваквите концерти, ваквите настапи, не само во Македонија, кажавме, во Германија, во Холандија, во Австрија, доста напорно, доста стресно. Има ли време за приватен живот? Има ли време да се излегува, да се дружите и така натаму? Има време, понекогаш е многу стресно. Да. Понекогаш пројдеш, не знам, 3000 километри за две недели. Посебно е важен одморот, ќе те прекинам, за тебе, затоа што ти си вокал, главен во групата и ти е многу важно за одмор за гласот. Многу ми е важно, понекогаш не стигнам, ама секоја минута, секој сат што земам за одмор, си го земам стварно за одмор и пробувам да се одморам што повише можам. И понекогаш стварно биде многу напорно. И разболуваме се и носиме антибиотици со себе и свашта нешто. Но многу е важно да се зачува гласот. Да, да, тоа е најбитно, многу мед, прополис. Така, познатите тие. Така, да. Природни начин. Ама се се стигне, има и време за приватниот живот, да. Се се најде, човек кој сака, си најде. Да. Тоа. Важен е одморот, кажавме, но важни се и пробите кога пробувате пред настап, кога се подготвувате за настап, за голем концерт, како што имавте и во Пореч, во Република Хрватска, така? Имавме многу такви големи концерти, али тој го снимиме, па стои на ова, рецимо, на интернет може да се види, али кога имаме големи концерти, а и мали, ние стално пробаме. Значи, морам, не сме ти као овие професионални фудбалери. Мораш стално да си во кондиција, мораш стално да си у рутина и ако се опуштиш, одма те гази времето. Значи, ние свириме и емотивно, ментално, а и физички. Значи, Доста ви е интересно и студиото во кое ги Да, имаме студио, кај што пробаме, мое таму студио, имаме простор убав. И дома сме, не сметаме на никого, пробаме кога сакаме, така. Уживаме. Но треба да се вежба многу за да се постигнуваат резултати, да бидете во тренд со новата музика, нови песни, нови спотови. Но еве тука повторно ќе одмориме со музика, повторно да ве слушнеме, па се враќаме со назад во студиото. Ahí vamos. ¡Ay, hombre! Ay, no mal amores están llenando mi corazón. Y cada espacio lo ocupa el hombre que es como un sol. Y quién ha dicho que no se puede amar a dos. Si los confundes, no habrá ninguno, no habrá vacío en tu corazón. Por más altas que sean las olas del mar, amores del corazón, nunca te arriesgues ni te decidas a amar a dos. Y aunque tú sientas que dos amores llenan tu vida, te encontrarás que con ninguno las alegrías disfrutarás. ¡Ay! Cuando el destino nos pone pruebas en el amor, no siempre ganas, tan solo sientes desilusión. Por dos amores que nunca dieron lo que ellos son. Se fueron pronto y dejaron solo con amargura tu corazón. Por más altas que sean las olas del mar, amores del corazón, nunca te arriesgues ni te decidas a amar a dos. Y aunque tú sientas que dos amores llenan tu vida, te encontrarás que con ninguno las alegrías disfrutarás. Una vez, amar a dos. No se debe amar a dos. La vida me lo enseñó, la mente me traicionó. Te pones a molestar y sola te quedarás. Para ti, morenita. Por más altas que sean las olas del mar, amores del corazón, nunca te arriesgues ni te decidas a amar a dos. Y aunque tú sientas que dos amores llenan tu vida, te encontrarás que con ninguno las alegrías disfrutarás. Amar a dos. No se debe amar a dos. ¡Cumbia! ¡Arriba! La vida me lo enseñó, la gente me traicionó. Te pones a molestar y sola te quedarás. ¡Aba cumbia! ¡Ay, Caribe! La vida me lo enseñó, la gente me traicionó. Te pones a molestar y sola Малку екзотична музика, a little bit of exotic music tonight. And the next one, ladies and gentlemen, драги гости, para vosotros esta noche, mi grande amigo Jolito Chupito Chico Felipe Caetano López Martínez y González de Mate Balota, Jolito. Pienso que un sueño parecido no volverá más. Y me vendaba la mano, la cara lassù. Y de improviso viento rapida me llevó. Y me hizo volar, cielo infinito. Volar, wow, wow. Cantar, oh, oh, oh. Di blu, felice di stare lassù. Di volando, volando, bellissimo, cuento algo, algo que son, que me canta de mundo, sale con el paso de mí. Una música dulce tocaba solo para mí. Volar, wow, wow, cantar, oh, oh, oh. Di blu, di blu, di blu, felice di stare laggiù. Vamos, amigo! Y es un sueño parecido, no volverá más. Y me vendaba la mano, la cara lassù. Y de improviso el viento rápido me llevó. Y me hizo volar, cielo infinito. Volar, wow, wow. Cantar, oh, oh, oh. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Volar, wow, wow. Cantar, oh, oh, oh. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Y es un sueño parecido, no volverá más. Y me vendaba la mano, la cara lassù. Y de improviso el viento rápido me llevó. Y me hizo volar, cielo infinito. Volar, wow, wow. Cantar, oh, oh, oh. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Di blu, di blu, di blu. Felice di stare laggiù. Di blu, di blu, di blu. Hey, hey! Споменавме дека ќе снимите спотови тука во Македонија. За што станува збор, да објасниме на гледачите? Така. На кои песни и како? Да, добро питање. Значи, ние поред Teddy Lion Selection и поред сето ова што сме го направиле надвор, сега направивме еден договор со една хрватска дискографска куќа, Dallas Records, која сака да ни издаде CD. Сега веќе снимивме едно четири видео, промотивни овие синглови и имаме да направиме уште еден или два и после, потоа иде издавањето на CD-то. Значи, проектот го правиме под друго име, затоа што Teddy Lion Selection за овие простори малку престранско звучише и они се одлучија да задржиме опет нешто околу лавовите, па ни дадоа идеја да се викаме група Леоне, што на италијански Леоне исто значи Lion, лав. Така да можат сите што се заинтересирани да погледнат на YouTube група Леоне и ќе излезат тие нашите спотови што ги правиме. А сега овој спот што ќе го правиме И на тука Facebook и на Instagram. Да, и на Facebook и на Instagram. Така, добро, да, се знае тоа, е. А спотов што сега треба да го снимиме овде, исто тие го очекуваа со нетрпение, требаше да го снимаме во Хрватска, али јас сакав тука и ќе искористам. Се некако те влече накај Кочани, накај Виница, да. Тоа се гледа. И да не сака да го признае, се гледа. Да. Значи, ќе искористам прилика да се заблагодарам сега и на вашиот директор, господинот Благој Ситновски, што ќе ни дозволи во неговата вила горе на Осогово да направиме многу кадрови убави, пошто многу ни се свиѓаше кога видовме, а и што не покани тука, значи, да бидеме гости во вашето студио. Исто се заблагодарувам и на градот Кочани, на градоначалникот што не пригости, значи Ратко Димитровски, така да, овај, јас се надевам дека во соработка со нашиот и вашиот пријател и камераман Гоце ќе направиме убави снимки и убав спот. Морам да го пофалам, он у Пореч беше, Гоце, сега тебе ќе те фалам, извини. Многу ме остави добар впечаток и затоа сакав тој да го направи спотов, видов дека е професионален, коректен, све. И се договоривме, сега почнуваме да го снимаме тој спот на една песна. Ајде да откриеме неколку детали. Ќе откриеме, значи, песната, ќе ја откриеме, песната ќе се вика „Поведи ме на пут до неба“. Поведи ме на патот до небото. И така, има еден призвук на поп, не е латино, значи поп со призвук на италијанска канцона внатре, модерна. И спотот ќе биде, јас се надевам ќе биде интересен, и ќе направиме промоција тука, ќе биде готов. Вие први. Имате идеја како сето тоа е замислено? Да, имаме замислено така што ќе се снимат некои кадрови горе, значи има едно разбудување, пошто текстот иде така, во кревет, фино со поветарец, ветерче, како се вика тоа, и онда некои сцени по Осогово ќе ги снимаме околу куќата таму на господинот. Локација, избор, добра, локација. Малку Ирена ќе се врти, ќе снимаме со дронови, ќе се мачиме. Може малку на браната ќе одиме исто горе на градче, горе околу водата, некои спотови, па ќе комбинираме со кадрови што се снимени у Пореч од море, значи ќе направиме една фузија, кочанско-поречка фузија на спот. Мислам дека ќе биде многу добар. Ќе биде интересно, да, ќе може да го погледнат. Сигурно, ево, кога ќе биде веќе готово, ќе биде готово, вие први ќе го пуштите, промотивно. Да. Да видиме како. Промоцијата ќе биде токму во Канал 8, така, добро. А веќе кога ќе се вратите од Македонија, односно во Хрватска, кои се плановите? Кога ќе се вратиме, значи, плановите се... Очекува ли доста работа? Да, прво идеме со дискографија, значи, ако го носиме спотов, почнуваат они да ни праќаат, значи, го ставаат на промоција на CNC Channel, потоа го праќаат на сите радио и телевизиски уредници и сега тука почнуваат фонери, не знам како ги викате тие, значи разговор, интервју на телефон, они ги викаат фонер. Се јавуваат разни уредници од радио станици од цела Хрватска, неколку зборови за спотов, како го снимавте, дека го снимавте, ќе ви правиме реклама сигурно. И тоа е вака во прв план, втор план ние свириме Нова година во Опатија, во хотел, тоа е Милениум хотели, во хотел Ројал, еден пет звезди хотел, многу, прогласен за најболи хотел во Хрватска прошлата година. Ќе се концентрираме на тоа, потоа имаме уште некои наступи, тие се после Нова година, така да нема да завлегуваме. Исполнето време, значи, се нема време, но како и да е, сепак настапи ве сакаат, ве бараат луѓето, публиката. Фала Богу, уште не бараат. Хрватска, кажав, да. Секако, добро, јас ќе ви се заблагодарам што одвоивте време покрај многобројните настапи, концерти, ангажмани тука во Кочани, да дојдете во Канал 8, за да можеме да направиме една ваква емисија која ќе ги, со што можеме да ги изненадиме, да ги израдуваме гледачите и да ги забавуваме. Повторно ќе ве очекуваме во Македонија и во Кочани да бидете наши гости. Со нови спотови, со нови песни, со нови албуми и така натаму. Браво. Фала што не поканивте и поздрав до сите ваши гледачи. Благодарам уште еднаш, а тука емисијата ќе ја завршиме, почитувани, повторно со музика од нашите гости Teddy Lion Selection. Уживајте. la respiración. Cuando tú me miras se me sube el corazón. El palpito del corazón. Y en silencio tu mirada dice mil palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Fuego y río llenando el vacío, subiendo y bajando. Subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego dentro me baila, que siento me va saturando. Con tu física, tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Una noche loca. A besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda loca. Oh, oh, oh. Tú me miras y me llevas a otra dimensión. Estoy en otra dimensión. Tus latidos aceleran a mi corazón. Tus latidos aceleran a mi corazón. Qué ironía del destino no poder tocarte, abrazarte y sentir la magia de tu olor. Bailando, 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 bailando. Fuego y río llenando el vacío, subiendo y bajando. Subiendo y bajando. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me baila, me siento, me va saturando. Con tu física, tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. A besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda loca. Oh, oh, oh. Es que se me baila. Bailando amor. Es que se me baila. Muchas gracias. Okay, the next song, следната песна е специјална песна, Gypsy Kings и една пејачка од Мароко ја имаат снимено заедно. Ќе одиме малку во Казабланка. We go to Casablanca with next song, Gypsy Kings and Habibi Maher. Oh, che, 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 vamos, Lolita. Hey! La Casablanca, entre mi fantasía, una guitarra hoy gitano canta, cántame la Lucía. Pero la Casablanca, tú me balas en la playa, con tus ojos de ron chiquita y con tu boca enamorada. Enamorada como tú, como tú, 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 como tú, como tú, no hay nadie como tú. some rhythm to the lady. أنا بينا يلا، أنا حبيبي يلا، ندور واليوم مجالا. أنا بينا يلا، أنا حبيبي يلا، ندور واليوم مجالا. أنا بينا يلا، أنا بيريتو، أنا بينا يلا، أنا بيريتو. يا ويني، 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 ويني. Una chitarra, un chitarro canta, canta Nena Lucia. Era la Casablanca, entre mi fantasía. Una chitarra, un chitarro canta, canta Nena Lucia. Una chitarra, un chitarro canta, canta Nena Lucia. Era la Casablanca, entre mi fantasía. Una chitarra, un chitarro canta, canta Nena Lucia. أنا بيبي يلا، أنا حبيبي يلا، ندور واليوم مجالا. أنا بينا يلا، أنا حبيبي يلا، ندور واليوم مجالا.